Нема притвор за рачиновецот кој беше меѓу 12 мината приведени во големата полициска акција од викендов за оружје пронајдено кај него. Тој беше единствениот за кој јавното обвинителство бараше притвор, но судија на претходна постапка на лицето му определил само мерки на предпазливост, информираат од обвинителство и најавија дека ќе се жалат на ваквото решение. Од кривичниот суд за Канал 5 велат дека се работи за неправосилно решение. Судијата ги ценел фактите и аргументите на странката, обвинителот и одбраната и одредил мерки за предпазливост, а странките може да се жалат на одлуката. За останатите осомничени се уште трае истрагата, соопштија од јавното обвинителство. Во однос на другите лица лишени од слобода при извршените претреси, од МВР до Основното јавно обвинителство Скопје не беа поднесени кривични пријави. Туку беше поднесено едно известување за одземени предмети и за обезбедени траги од лице место, за кој дежурен јавен обвинител веднаш истиот ден согласно Законот за кривична постапка издаде наредби за вештачење до МВР. Обвинителството како орган на прогон по евентуално дополнително поднесени кривични пријави, подкрепени со докази обезбедени на законит начин, ќе постапи согласно своите законски надлежности. Од МВР велат дека се во постојана координација со обвинителството и дека извршено е вештачење на дел од одземените предмети, а за останатите е во тек, пошто ќе се знае дали ќе има кривични пријави за осомничените. Додаваат дека одлуките ги носи обвинителството и дека тие ќе постапат според она што ќе биде побарано од нив. Според експертот за безбедност Љубомир Ѓурчевски, нема добра координација меѓу МВР и обвинителството, затоа бавно и неефикасно оди истрагата и институциите си ја префрлаат топката едни на други. Имаме недоречености кои што сами по себе создаваат конфликтни ситуации, па си ја префрламе вината едни на други. Пазете, во тој закон за кривична постапка беа предвидени 8 центри за водење на истраги. Тие не се формира, што значи дека и таму требеше да бидат регрутирани најдобрите оперативци од криминалистичката полиција, кои што ќе беа десна рака на обвинителството, нели, во спроведување на сите оние активности кои што се од интерес за брза, ефикасна и ефективна постапка пред од страна на обвинителството пред судовите. Акцијата на МВР од викендов следуваше попукањето во Александар Палас минатата недела, во која биле инволвирани дел од приведените. Тие се товарат за предизвикување општа опасност, загрозување на сигурноста на службено лице и трговија со дрога и оружје.